Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Stadion. 10 časova i 1 minuta. Dobar den, dobro utro. Dobrodošli u poredovnuto izdanje emisijeta Stadion zajedno sa Paradox. Stečaj. Ako napravime analiza ili istraživanje, sigurno najgrdiot, najčesto upotrebuvan, najomrazeniot zbor u izminatite godini na tranziciji i nezavisnost je tokmu ovaj termin. Stečaj. A ponatamo, stečajni postavki, stečajni sudi, stečajni upravnici, stečajni rabotnici, nadomestok za stečajni rabotnici, odnosno za stečajci, protesti na stečajci. Da li to sekada je tako? U civiliziraните, развиените земји, стечаите и преструктурирањата траат кратко, ефикасно и со тоа и измачувањето и изживувањето со работниците и доверителите се намалува. Стечајот пред се треба да биде шанса, а не како кај нас сигурна смрт на деловниот субјект и долгогодишна агонија, од која кјар имаат само управници во спрега со стечајните суди. Имаме ли позитивни примери во Македонија? Дали конечно изградивме соодветни законски норми кои го стимулираат активниот стечај, ги штитат доверителите и работниците, ги казнуваат измамниците, лажните стечаи? Што вели најновата европска директива и која ќе се имплементира кај нас? Како влие корона пандемијата на стечајните постапки? До кога ќе бидат отворени, односно до кога ќе бидат затворени или која ќе бидат отворени судовите за стечајните рочишта? Дали владината уредба ќе ги заштити засегнатите во целата оваа ситуација или дополнително ќе ги проложи онака бескрајните стечаи во државата? Слушајте денеска во новото заедничко издание, како што кажав, на Стадион и на Парадокс, со нашите гости Дејан Костовски, правен консултант за стечај, Ацо Петров, председател на Комората на стечајни управници, Драги Јовановски, експерт за трудово право и стечени постапки, и Лилјана Георгиевска, председателка на Сдруженијето на стечени работници УНИТ. Ке се подсетиме и на, можеби, не можеби, сигурно, најпознатиот стечаен управник или најпознатото име од оваа афера во Македонија, Владимир Тамбурковски, и скратки разговори со еден судија кој што ја изрекол првата пресуда за стечаен управник во Македонија, и со еден колега новинар кој што се прослави со пишувањето за Тамбурковски за стечајот на Велешка топилница. Предходно да ја слушнеме историјата на Весна Крстева на оваа тема. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Бројните кривични пријави па и пресуди со затворски казни за стечајни управници се најдобра илустрација за тоа како завршија дел од стечајните постапки изминатите 15 на години. Професијата стечајен управник многу често беше сваќена како алатка со која преку една стечајна постапка човек може да се обезбеди за цел живот. Работите многу не се променети и денес. Доказ ова се серијата кривични пријави што лани во ноември МВР ги поднесе со сомневање за злоупотреба на службената положба и овластувања против стечајна управничка во кумановска фирма, а заедно со неа со кривични завршија и банкари, нотари, вештаци. Веројатно најпознат случај од стечај до затвор е тој на стечајниот управник Владислав Тамбурковски. Талентираниот економист заработи над 10 кривични пријави, уште толку пресуди со над 10 години затворска казна и милионски суми што треба да ги врати на државата. На Тамбурковски, како лице од доверба на тогашната власт, му беа доделени стечаите на гигантски компании, како Велешка топилница, Export-import банка, Газела, ФАС. Само основниот суд Велес на Владислав Тамбурковски му има изречено 4 казни со вкупно време трајање од 15,5 години затвор, а со пресудата од него се бара 700.000 евра да обештети државата и Велешка топилница. Со друга пресуда Тамбурковски заработи затвор во трајање од 5 години бидејќи продавал имот, олово, цинк и други метали, собственост на топилница, иако имало судска забрана. Со оваа пресуда тој има обврска да ја врати Велешкина топилница половина $1 милион, за колку што го оштетил комбинатот. Бидејќи не ја почитувал судската забрана, тој доби уште една казна затвор од половина година. Уште 5 години затвор Тамбурковски добил за кривичните дела, злоупотреба на службена должност и фалсификување на деловни книги. Во овој случај потпишал договори со агенција од Скопје за ангажирање на повеќе лица за инсталација на посебна технолошка метода во комбинатот. Иако работата никогаш не била изведена, топилницата им платила 10,2 милиони денари на иноваторите, за колку што е оштетен буџетот на комбинатот кој бил во стечај. Осудениот стечаен управник Владислав Тамбурковски сепак успеа да избегне затвор, откако побегна од државата и со бугарски пасош продолжи да живее и работи во Софија, од Превин како универзитетски професор, а потоа и како бизнисмен. За разлика од Тамбурковски, неговата колешка, штипската стечајна управничка Нада Цветановска, ја стигна правдата. Цветановска имаше импресивна кариера на стечајна управничка за спроведена стечајна постапка на штипскиот гиганта Стибо, со близу 4000 вработени јадници квадрати во градежни објекти од Светска банка, беше прогласена за неуспешна стечајна постапка. 2-3 години по ласкавото признание, стечајната управничка заврши својата кариера зад решетки. Цветановска, која учествуваше во изработката на законот за стечај, кој што беше донесен 2006 година, се сопна на еден друг закон – кривичниот. Цветановска беше прогласена за виновна за примање подкуп од 10.000 евра од Методи Miladinov, собственик на фирмата МТ Комерц и управител на ДОО Три Чешми, фирма чиј што стечен управник беше Цветановска. Според обвинението, таа неколку пати побарала и на крај добила подарок од Miladinov од 10.000 евра, за да признае оштета од 4.125.000 денари на ТМ Комерц од Три Чешми. Miladinov претходно е пријавил во оделот за организиран криминал и во договорено време пред кафената Нецко 2 во Štip и дал обележани банкноти. Цветановска беше апсена веднаш штом ги зела парите. Потоа седуваше судски процес кој заврши со пресуда од 4 години затворска казна за примање подкуп. Цветановска тогаш тврдеше дека е жртва и дека целиот процес е наместен. Цветановска исужи затворската казна во Štipскиот затвор и сега е на слобода. Бизнисменот Методи Miladinov, кој пријави за митот Цветановска од денешна временска дистанца, вели дека добро би размислил дали повторно ќе го направи истото. Година-две подоцна тој самиот доби кривична пријава, пошто судот му пресуди и тој одлежа 18 месеци затвор за делото злоупотреба на службената положба и овластување. Miladinov е обвинет дека како властено лице реализирал незаконска исплата на доверителите. Оваа пресуда Miladinov ја смета за начин на одмазда, тоест наместена работа од луѓето на Цветановска од судот и полицијата со кои што таа соработувала, но кои што останаа надвор од судскиот процес што се водеше против неа. Miladinov ја заработил кривичната пријава за неговата работа како собственик на фирмата Три Чешми, на која што тој бил собственик пред таа да отиде во стечај, со обвинение дека незаконски подмирувал доверители. Ме осудија 18 месеци затвор и да вратам 4.600.000 денари. Сега би се размислил дали тоа би го направил, затоа што после известно време увидов дека таа имала поврзаност со суди. И овде беше големиот проблем. Јас завршив лично лошо. На денот на ручиштето се мислеше дали да повикат и некои суди, стечаен судија и председател на суд да бидат повикани на испитување, така да судот одлучи да не ги повикува на сослушување и тоа се сведе така на тај начин да таа биде осудена. Тврди Miladinov. Сакав на јавноста да ја покажам како работат нашите стечајни управници, тврдеше во тој период Miladinov, а го кажа и во нашиот разговор. На повеќе пати ми бараше пари за одвивање на стечајот во Три Чешми. И сега на почетокот и дадов 300.000 денари, ама со тоа што тие 300.000 денари требаше да ми ги врате, затоа што немаше пари во стечајот и таа ми побрза да се одвива стечајот 300.000 денари. Јас како бивши собственик на фирмата и дадов 300.000 денари. И сега таа фактички во тој момент не ми издаде документ на 300.000 денари дека сум и дал и да после тоа во после еден месец ги побарав тие 300.000 денари, таа ми рече, па ти не си ми дал пари. И тоа во присуство на други членови на одбор на доверители. Така да, во тој момент јас се изненадив и да следуваше потоа пак едно побарување неизино од 2000 евра, така да јас и реков ке те услужам со 2000 евра, ама тие 2000 евра заедно со оние 300.000 денарите ка треба да ми ги врати. Тоа не се случи, значи минуваше месеци, таа никако не ми ги вракише парите. Јас исто бев член на одбор на доверители во фирмата и имавме некои спорови судски, јас како стопанственик и со фирмата Три Чешми. Така да, она ја застапуваше Три Чешми во стечај, а јас ја застапував мојата приватна фирма, која имаше побарување од Три Чешми. Имавме спорови во Основен суд Štip и така да во еден момент таја успеа да се договори со судиите, со стечениот судија и да ми го одземат лозовиот насад. Тој беше 140 хектари. И тогаш и напоменав баш пред судијата дека ми должиш пари, не ми ги вракеш, а плюс, значи, еве денес ми го одзимат и лозовиот насад. Така да тој ден го изгубив лозовиот насад, пошто следуваше еден период од затише на едно 4-5 месеци, да таја после 4-5 месеци се осуди да преку телефон да ми се јави и да ми побара подкуп, ми бараше прво 20.000 евра, за да го заврши стечајот во моја корис и се работеше за некои простори и објекти во кругот на Три Чешми и таа ми рече, еве сите овие објекти ќе ти бидат твои, а ти да ми даеш 20.000 евра. И реков по телефон дека да, можам да ти давам 10.000 евра, повеќе не давам, на што таа се согласи телефонски. Потоа следуваше едно видување, јас и стечениот управник во 4 очи во нејзин стан тука кај зграда Промаја, да потоа морав да ја пријавам, знаејќи дека си имам работа со личност која беше стечен управник таа на едно 5 до 6 фирми. Стечајната управничка Нада Цветановска подоцна беше осудена за уште едно кривично дело за тајување на данок од 54.000 евра при продажба на штипското предпријатие Мителна. Некогашната стечена управничка од сегашна временска дистанца, кога ја побаравме, не сакаше да ги коментира случувањата, дури инсистираше воопшто да не се пишува за незиниот случај. Тоа, како што рече, би било отварање на стари рани и нови шпекулации. Председателката на Сдруженијето на стечајни работници УНИТ Лилјана Георгиевска вели дека како сдружение имале можност да контактираат и работат со многу стечајни управници. Има лошо искуство, а главно забележува дека стечајните управници не покажувале волја за соработка, иако имало и добри исклучоци. УНИТ како сдружение на стечајни работници изминатите години има поднесено бројни кривични пријави и против стечајни управници и против стечајни судии, но и доверители. За некој од нив има и суди и завршиле во затвор, вели Георгиевска. Таа доаѓа од кумановската фирма ЗИК Стоčarство и прerabotka, која што е во стечај 17 години од 2003 година. Стечајот се уште не е завршен. На жалост одлегали се, зашто мале казни се. 2 години, 2,5 години, врло мала казна. Према оној што се уништили капитали, многу мале казни, верувајте. Јас сам представник и на вработени, значи, ОЗИК Stočarstvo и prerabotka и мораше, значи, да во совет, нели, во судски совет од страна на вработени, така што преку УНИТ и преку моју фирму изнаваѓа смо, значи, начини и доваѓали смо до некој резултат, мада не е доволно. Фирме су пропаднене, значи, и сега што е во Stočarstvo и prerabotka, значи, стечајен управник ни траг, ни глас. Не можемо да дојдемо до контакт, не можемо да закажемо одбор на доверители, не се јавља, што да ви кажу. Вели Георгиевска. Според стечајниот управник и председател на коморите на стечајни работници Aco Petrov, со донесувањето на законот за стечај и со воведувањето на професијата стечајен управник, добивањето на лиценца за работа која што се обновува на секој 3 години, се ограничија на некој начин можностите за коруптивни активности за разлика од претходниот период. Што повисок процент на намирување на доверителите, што повисоко продадена стечајна маса и што побрзо завршување на стечајните постапки и на наградата на стечениот управник е повисока и побрзо ќе дојде до тие средства. Смета Петров, денес стечајните постапки се одвиваат главно на приватни фирми и понекогаш колку и да е интересот на стечајниот управник да се заврши побрзо постапката, условите на пазарот и приватниот бизниси го прават своето, пред се конкуренцијата, која секако нема интерес одредена фирма пред или во стечај повторно да проработи. Минатата година кривична пријава заедно со нотар, банкар и инспектор заработи стечена управничка од Кратово, поради тоа што организирано ја оштетиле државата и доверителите за неколку милиони денари. Петров вели дека на оваа стечена управничка ја одземена лиценцата и по други основи. Тие како комора на стечени управници имаат право во случај на претставки да исклучуваат од членство стечени управници, со што тие губат лиценцата за работа, бидејќи еден од условите за неизино добивање е и да се членови на комората на стечени управници. Значи, ние имаме овластување такво. Законот го дава. По закон за стечај и дисциплински постапки комората има такво право и функционира тоа. Вери Петров, од самото воспоставување на стечајните управници како фактор во економските процеси во државата, тие носат негативната етикета што некои во текот на своето работење ја потврдија, посебно во периодот на транзицијата, кога јадници работници останаа на улица, а имотите некогаш оправдано, некогаш не, се продадоа за многу малку пари или се уште руинирани, стојат како потсетници на некое минато време. Се гледа баук стечај, кога од Светска банка доаѓа експерти кај нас. Јас на еден експерт само велам, господине, знаете, па никој не сака, викам, дури ми е незгодно да кажам што работам, зашто американец во години, и вели, па не се секирате, вика, толку, па немој да мислите дека во Америка или во Европа некој ги сака стечените управници. Како да ве сакаат, кога вие сте тој што последна става клуч на фабриката? Додава Петров. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку Агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Години. ПКБСКО. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Известиме на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77 за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Stadion. Емисија за вашата вистина. Ја слушнав историјата. Имаме интересни твитови. Темата стечај на македонската твитер заедница не е премногу атрактивна. Најмногу за стечај и стечени работници, управници твитаат политичарите или оние што ги нарекуваме партиски ботови. Маџо направи еден избор, а меѓу нив има и некои кои се постреват, дел ке прочитам. Секако дека големите имиња во македонската индустрија се привлечени за твитање како оние, например, за Тетекс и Фени. Само да се знае дека ако комуњарите пред месец и пол не ја однесеа во стечај Тетекс, тето, сега ќе имавме по 100.000 маски на ден, а фабриката ќе преживееше. На Твитер налогот на поранешниот премиер како дел од предизборната кампања беше напишан и твит кој пак звучи како подсетување и дека СДСМ материјално обезбедил 12.000 стечени работници со законот за материјално обезбедување на стечајци. Од компанија во стечај, поранешен Фени, денес Евроникел Индастри, благодарение на политиките на владата, има извоз од 200 милиони евра, учествува со 1,8% во вкупниот GDP на државата и исплатува за 30% повисоки плати од просекот на своите работници. Еден твитерджија, пак очигледно љубител на старата жолта ракија, преку твит пишува и опишува еден стечај. И така полека, ама сигурно, успеаја да ја згаснат една од најстарите винарии кај нас, по Вардарија. Од неодамне и овој производител, кој долго години беше предмет на дневно-политички подкусурувања, отиде во стечај. Покрај тоа, покрај убавите вина, ќе го паметиме и по непреболот, по старата жолта, старата жта. Гуваш и шимаш. Повеќе твитови подосна ќе слушнеме, Весне. Здраво, слушнеме сега некои дополнителни информации во врска со сторијата. Така, прво поздрав до слушателите тие што во моментот не гледаат. И само на почеток да кажам, кога се слушнав за прв пат со председателот на Комората на стечајни управници, Aco Petrov, ми рече дека одамна за нив никој не се интересирал. Можеби и така, нели, барем не во толкава мера како пред повеќе од 10 на години, можеби и 15 и повеќе. Во времето на транзицијата, кога речиси повеќето од фирмите се трансформираа преку отворените стечени постапки, помалку и повеќе успешни. Нели, сите сме сведоци на тие процеси. Некој ги почувствувавме, нели, на собствена кожа, барем о семејството, нели. Како што веќе испомна, некои од тие процеси беа пропратени со криминали и протести, до ден денешен незавршени постапки. Не постои некоја точна бројка, но има стечаи на фирми кои што траат и по 17-18 години. Еве, не подсети еден наш слушател редовен за некои неславни стечаи како на Славија и Македонска банка. Секако главни актери во тие економски процеси се стечајните управници кои што нели ги водеат тие процеси. И како што веќе спомена на почетокот, најтипичен пример е со стечајниот управник Тамбурковски, кој по сите пресуди за затвори пари успеа да избега надвор од државата, сега живее во Бугарија како успешен бизнисмен, има 3 фирми, во 2 собственик, во една е како партнер. И само да споменеме дека овие фирми работат на консултантски услуги од областта на финансиите, инвестиции, маркетинг, обука, трговија на големо, трговско представување, медитација на бугарски надворешни лица, трговија со нафта во земја, во странство и така натаму, а неговото име се споменува и со спортскиот клуб Рунер. Тие податоци кои што еве успеавме да ги најдеме така за она што работи во Бугарија, можеби има и повеќе и помалку. Тука би завршиле околу темата, повеќе нели во текот на емисијата со ќе се дебатира со гостите кои што се поканети. Еве, во ова моје прво вклучување и за нешто упатено или се однесува за нашите слушатели и гледачи. Во рамките на проектот Парадокс, новинарско-истражувачки приказни, ве повекуваме да посочите случаи на корупција за кои можеме да дебатираме во Парадокс и Стадион на Канал 77. Пишувајте ни на Месенџер, на Фејсбук профилот на Радио Мреша Канал 77, а за вашата доверба очекувајте подарок мајца и чаша со заштитниот знак на Парадокс. Ке го повториме ова неколку пати во текот на емисијата, еве да ве подсетиме, ве повикуваме уште еднаш. 100 леве толку во ова прво јавување. Благодарам, Весна, значи да повторам, мајци и чаша можете да добиете, како ова што е до СМС, докато биете активни. Да. Со посочување на теми, еве, од областта на за корупција во разни области, еве, со кои можеби лично се соочуваат. Весна, дојде гостинот во нашето студио, Дејан Костовски, правен консултант за стечај. Вие порано сте били стечаен судија, сега долго време се бавите специализиран, фокусиран на оваа проблематика. Слушнавте и во воведот за оваа емисија најомразен збор изминатите 30 години, стечај, стечајни работници. Зошто е тоа така? Видете, стечајот има една историја која што се повлекува доста години во Македонија, па и целиот свет го има стечајот. Мислам, не е тоа нешто наша Da kažemo дека izmišljotine ili nešto da sme našli. Međutim, moram da vi kažem дека ja go работев од 96. година, тогаш се пременуваше еден закон за присилно поравнување стечај и ликвидација, тако наречен Анте Маркови закон. Тој беше донесен во време на бивша поранешна Југославија пред распаѓањето 89. година. Тој закон беше прифатен во Македонија со уставниот закон, не е битно сега многу да не ве заварам со историја, меѓутоа тоа што пред малку спомнавме, некои предмети, Славија и така натаму, од тогаш, по тој закон. Тие се несталите стечаи? Да. 30 години има стечаи, шо? Славија, ја мислам дека не е активен стечај како предмет, не се води, туку таму има некоја трансформација на предпријатие во општествен капитал, така наречен, тоа е закон за трансформација на капитал со општествен капитал, со посебниот закон со кој се правеше трансформацијата. Тој закон тогашен создаваше услови да ние можеме да спасиме доста компанија. Значи, стечајот не е само... Па јас тоа го реков, стечајот треба како шанса да се гледа, не како сигурна смрт. Да, тоа е сега најголем тренд во Европска Унија. Уште повеќе му се дава до значење. Значи, две страни има стечајот. Да кажем, инсолвентноста сега малку по-широк поим кој се употребува, стече еднозначен поим и значи престанок на друштвото да постои, бришење од регистарот. Сега во нашиот закон имаме, порано имаше присилно поравнување по тој закон од 89 година, а сега има закон за, во законот за стечај имаме реорганизација на трговските друштва. Фактички овозможува реорганизација. Со измените на овој закон последниот што го имаме во Македонија од 2006, од 2014 година ние направивме уште една постапка каде што уште претходно пред стечај им овозможуваме на компаниите да се реорганизираат. Значи тоа е се со цел да ги убедиме органите на управување за едно добро корпоративно управување, тука испаѓа, покрај тоа управување, испаѓа и внимателност при настанување на условите за отварањето на стечајна постапка. Значи, они се должни да поведат таква постапка. Должни, не должни, како кој го... Кај нас имаме, кај најголем проблем со органите на управување, со директорите и другите органи, сваќањето на тоа и оценката на моментот кога ќе отворат постапката за реорганизација, дали воопшто ќе отворат или ќе отидат... Да расчистиме, господине Костовски. Секојаш додар се стечајните управници и стечајните судии. И ако направите анкета, сигурно кажете, и тие се корумпирани, митаджи, вака, так. Меѓутоа, тука имаме конфликт на интереси, имаме судир на интереси, затоа што доверителите сакат што побрзо да си наплат. И сега вика, стечајните управници сакат што повеќе да трае за повеќе плата, да земат повеќе на доместок за себе. Меѓутоа го слушнавме, Петров вели, обратно е. Ако побрзо и поефикасно се заврши постапката, наградата е поголема. Да ги разјасни, имаме и многу непознаници, многу недоумици околу тоа. Сите работи се влечат и се лепат за стечајните управници, за судиите. Доверителите ретко кој ги споменува. Или тие се во дослуг со управниците и со судиите. Мојам да ви кажам тука дека има голем проблем во сваќањето на стечајната постапка. Прво, нити стечајниот управник, нити судијата е тој кој што ја донел фирмава до стечај. Значи, фокусот треба да се удари на тие што создале услови да отиде друштво во стечај. Во моментот кога ќе се отвори постапката, тогаш фокусот е на судот и на стечајниот управник. А ако друштвото не почнала постапка за реорганизација, да спаси што може. За жал, во Македонија, во 95% предмети што сме ги виделе, органите на управување, директори и така натаму, надзорни органи, без разлика која форма на трговско друштво е, создаваат услови да до максимум друштвото се обезвреди и да нема никаков имот. Ако направите на мала анализа, ќе видите дека 95% од предметите се така наречени откучи-закучи предмети, кои што фактички не се ни водат. se konstatira samo дека нема маса, нема што да се нема имот и немате на што да отворите стечена постапка, да спроведете постапка. Нема може за обештетување. Немате ништо. А тука никој не направио една подлабока анализа колку доверители па препаднале од такви мали, обично мали и средни предпријатија или микропредпријатија се во тој сегмент. Или трговци поединци, само кај извигрио големите комбинати кои што имаа многу вработени. И тие нормално да вработените беа по... Да ви кажам, сега се смени начинот на... и се смени перцепцијата за стечајот. Фактички ние, пошто на некој начин не завршиме транзицијата, сега е узорно да зборуваме за Славија и за Македонска банка. Македонска банка не е ни во стечај. Она е во ликвидација по закон за банки. Меѓутоа, има една мал проблем во законодавскава регулатива, па напишале тамо дека на ликвидација на банки ќе се применува стечена постапка, што воопшто не одговара на реалноста, затоа што ако ви отворите ликвидација на банка, тоа претпоставува дека треба да вратите 100% на доверителите. Ама чеките, Македонска банка има имот, има... Има, да. Да, меѓутоа, ако ја гледате малце подлабоко и поблиско во пракса, ќе видите дека многу од имотот и продаден, отиден, да не кажувам сега уште некои ситуации кои што се внате во таа, мислам не сум ни повикам затоа што си има ликвидационен управник, има судија кој што го води предметот. Добро, сакате да кажете дека доверителите треба да ги отворат очите и да ги фокусираат уште пред да дојде стечајот или да инсистираат побрзо стечај да има за да има што да се спаси, така? Точно. Значи нашите да кажете дека многу од овие фирми за кои што сега зборуваме, можеби не требало стечај да има. Ако БФПС-ите организираат добро, и доверителите, и државата, и органите. Имаме ние сега одлична појано јаскога работа, стечена постапка, вие не можевте да дојдете воопшто до некој органин, директори ги снемуваше, се крие, не можете да најдете сметководствена документација. Сега е се тоа променето. Значи, ние имаме еден систем кој што се развива. Ке исцрпат фирмата и ги снемува? Да, едноставно го нема. Не можете да го најдете. Ке смени адреса, ке исчезне. Сега, вие можете во центарен регистар да му најдете завршни сметки, да му анализирате, на секој све е достапно сега. Па и на доверителите, додека вашиот должник работи, гледате дека не ви плаќа, можете да го проверите што се случува. Има може да си во банки, Народна банка и во центарен регистар. Имате кредитно биро и така натаму. Има разни субјекти кои што можат да... Порано не беше така? Не. Сака да кажете дека сега се позаштитени доверители? Да. Доста се позаштитени, само што работава е дали озбилно ќе разберат работава. Кај нас, знаете што е проблемот? Кај нас иде на доверба, ако не ви плаќа. Вие сега не можете да губите време да водите спор, знаете дека уште водот, споровите се многу долга приказка. Имате на, да кажам, можете да искористите, да направите договор со извршна исправа, клаузула да ставите внатре и веднаш кога нема да ви платат, веднаш да го пуштите кај извршител. Значи, кај нас извршувањето, колку што е извикано, гледам, кај физички лица создава, ја го гледам тоа одделено, кај физичките лица создава огромни проблеми, од комуналните поготово предпријатија, или како ги викаме, јавни предпријатија, кај правни лица одлично функционира. Правните не се жалат за одизвршителите? Па не ни смеа да се жалат, затоа што како би се жалел некој што не плаќа нешто, а вие сега му блокирате сметка и не знам што му прави. Само уште да ве прашам, ај слушате одјаме да го... Ало, повелете. Добар ден до сите во Канал 77 и до сите слушатели што следат емисијата. Вака, за стечајните управници, за стечајите, ќе кажам следново. Ниједен стечајна постапка од осамостојувањето на АВК, според мене, не е решена. Сите стечајни управници што влегуваат во фирмите, ко бојаги да ги опорават и да ги вратат во функција, само уште повеќе ги растураат, некои сомнителни луѓе влегуваат, по неколку месеци стечај и си заминуваат, никој не знае и дали што правеле и како правеле. Еве го случајот со Фени, ништо не се дозна што се реши таму, дали ќе работи, еднаш вика готово, ќе се вратат луѓето на работа, а до ден денеска, после 2 до 3 години нема ништо од Фени. Значи, стечајните управници повеќе ги дорастураат фирмите, одешто што прават некои ревизии и ги оправаат да проработат. Мислам дека додека народот не се освести, работниците не се освестат да имаат силен синдикат кој ќе ги застапува своите правата на работниците, а не синдикат избран од она и ова. Благодарам, доволно. Добар ден, друга линија. Гледате, Костовски, печатокот е лош. Омразени сте импорател. Одма дека малку перцепцијата дека стечајниот управник е тој што треба да спаси фирмата, тоа е погрешна. Еве кај Фени, за жал вашиот слушач нема информации до крај. Таму има успешен план за организација кој што беше прифатен од доверителите и беа создадени две фирми, исплатени доверителите и така натаму. Така да таа функционира, вие убаво кажате на почетокот. Твит имаше, да. Да, вие одлично кажате, мислам, тоа е вистина. Бо кажа тоа премиерот да се пофали малку. Фени, не, Фени во суштина работи. Знам од многу блиска работа, затоа што бев еден од тие што го работеше планот за организација. Така да, на вистина имаше тука големи работи, а и сега се врати работниците на работа. Добар ден, уште не слушате. Ве слушам. Христос воскресе, на помош. На вистина воскресе. Поздрав до сите луѓе кои гледате, поточно слушате емисијава. Еве, јас сум стечен работник, можам да кажам нешто така некој минуто фазла. Стечен работник од која фирма? Проletер Прилеп, фабрика за расветни тела, нели, за лустери, за неонки. Таму 95-та... Таму имаше Микрон Прилеп, тоа беше за друго, Пролетер за друго, така? Донесе Пролетер, сега беше па Пролукс, па сега е Леов. Леов ја откупи таа фирма. А Леов Бојери што произведува? Од Велес? Да, тој ја откупи сега таа фирма, така работат мал број на работници. Сега да кажам, че ми дозволиш, значи имам и јас демократско право... Ај, вака само, имаш право. Колку луѓе бевте вработени во Пролетер? Бев над 300, бев не. Само да кажам, дозволи ми моја замисла, значи цел. Прво треба да почнеме, значи, од корен. Дали учевме, памтиш дека нели по марксизам, нели учевме дека фабриките веа на работниците, нели на работничка класа. Ни го переа мозокот, нели во СФР дека тие фабрики биле наши. А всушност не беа наши ни во СФР, па ни после 8 септември. Тие што беа, нели, директори Титови, нели, од Тито поставени од Сојуз на комунисти поставени во СФР, тие, нели, директори на тие фабрики, тие после 8 септември се ги присвоја, значи, тие фабрики, таков закон СДС, нели, Титова Југословенска донесе криминален закон, еве, значи, појасен сум од гостинов, твојто се вака врти од околу ниш, но вака да бидеме јасни, значи, виме на вистината, а таа е да работа. Дека, значи, партијата СДС, комунистичка лажна партија, донесе криминален закон. Тие менаджери, наводни менаджери, Титови директори, комунисти лажни, да се ги присвојат за без пари фабриките во кои... Станаа главни газди. Добро, тоа го знаеме и цело време го вртиме. Значи, кај нас течеот се врзува секој со приватизацијата. И за тоа ќе правиме. Значи, ако да се слушни, 200.000 работници, партијата комунистичка Титова Југословенска, избркана улица. И сега чудна работа, знаеш, тие, значи, лажни комунисти, СДС-овци, нели, и го настолгичари, за пропаста на фабриките и обвинуваат независна Македонија, а не партијата нивна СДС, која ја ограби, уништи, банкротира СФР и продолжи со тој исти грабеж и во независна Македонија. Добро, да не губиме многу време, ја сакав повеќе информации за Пролетер. Еве, ќе повторам вашата констатација, СДС-ова партијата, наследникот на Сојуз на комунисти на Македонија, е крива за се. Задоволни ли сте? Па да, сам дозволи за малце, и јас сум работник по стечени. Ама имаме друг соговорник кој што чека председател на комората на стечени управници, имаме слушател кој што сака исто да праша. Имате ли прашање? Дозволи, значи, јас сум експерт на... Сакам информација, Пролетер, стечиот, дали нешто ве обештети вас? Дали добивте надоместок некој? Дали имавте има од предходно акции внатре? Тоа објаснете го. Ништо, мизерија. 2 години земав стечено, само 95 до 97, значи јас... Ако бев нонстоп на работа, значи имав некаде 31 година стаж. Али заради Титовата Југословенска комунистичка злосторничка партија, некаде 18 години стаж ми појде во неврат. Тука, значи, 18 години плата, 18... Добро, заради тоа ти толку се сама ја мразиш. Не, тие сами се мразат. Значи, тијачи се важни комунисти кои плачат по важниот комунистито луксузерот. Добро, благодарам. Добар ден, уште еден слушател. Ве слушам. Повелете. А ве слушаш само. Треба да сваќаш што е емисијава, пошто е урната, више не е проблем. Севернава трибина некако уште ви се клацкат. Народот ќе стигаламите. Ајде да сега на темата да видиме столе. Ајде на тема. Ова е, треба прво една минута не молчење, него цел сад да се молчат. Имат изумрено работници, како прво страмне, како не им е страм некој да зборат за стече, како стече. Тоа е премин кон капитализам. Знаете ве колку работници изумреа и ги снема. Илјадници се. Кај ви е железара? 8.000 беше. Оде од Кичево, пак уште беше Чернобил. И уште нема да се опорави. За тој што беше гостен или течен управник, имаше еден Петров, не сум сигурен, во Копачка. Беше убав план, не е тој сигурно. Ама го уништија тие доверителите. Доверителите во социализмов беа честени фирми кои внатре има капитал. И тие си го повлекоа капиталот и остана на улица. Единствени жртви се работниците. И тогаш имаше шанса од Барбо Кичо. Не слуша едноставно. По секој град доста беше боеден на бандера да се бесеше и ќе прекинеше тој стечеот. Таки фит има напишано една книга. Или врска со Копачка. Копачка ја споменавте. Треска, Копачка, то беше све под Скопје. Добро, и таму Петров беше стечаен управник? Беше еден, не му дадо шанса, не зна како се вика сега, имаше план, програма за рок од 3 години, Италија нешто да носи трупци вамо тамо, имавме ние нашата фирма, ние си издвоивме, видовме колку е сатот, имаше работници се спасивне, еден референдум, 100 кусур. 100% се издвоивме и значи ова ми е мојата во македонскиот пример на приватизација го немат нигде, ни на небо го нема, на месечина. Тие се приватизира 0,1% на најубајте фирми, месата го зедо и го фрлија. Имаше една 5 години, значи, на тие што го преземаат имотот, а се знаеше кој го преземаат имотот, им дадо 5 години фирмата да работи за нив. Последниот беше катастрофа. Значи, вака, столе, ја прво катастрофа сте и вие, луѓе, човек, треба некој за ова да поведе, значи, да се беси, отворено ви кажи, луѓе. Луѓето се знаат кои се. Па то се нивие сега. Тоа од Копачка што веќе ниве продаваат, кој се знае кој. Добро, благодарам за јавувањето. Господин Костовски, имате ли коментар на? Па вака, тука очигледно луѓето ги мешаат оние старите работи, трансформацијата. А си имат мака, одното си имале мака. Се согласувам дека тоа беше голем и тежок процес. Меѓутоа не беше само стечеот криз, тоа беше и целата трансформација на претпријатија со општествен капитал. Значи, во тој момент кога сите тие имаше еден фесал аранжман, ако се сеќавате, со Светска банка, каде што можеше 80 или 90 фирми да одат по стечи. А много близко е тоа, кога се спомене стечи и приватизацијата одма се лепи. Од тоа никако да се спомене. Значи, ние не можеме да побегнеме од минатото и не е спорно. Вистина е тоа што се зборува, многу луѓе останаа без работа, многу луѓе не се живе денеска, за жал. Меѓутоа, и сега после толку години ние одиме напред со законодавството. Не можеме да останеме на тие. Веќе тоа сме го надминале. И нас и сега, ако треба, сме пред вратите на Европската Унија, и сме веќе внатре, не знам, со една нога, ние веќе ги прифаќаме директивите и добрите практики. За тоа ќе зборуваме полоса. Дај да се вратиме само кратко, пред да го вклучиме Петров. Рековте, намерно се исцрпува фирмата од директорите и органите на управување, за да нема што после да се прави стечај. Дали за тоа некој одговарал? Значи, сега ги спомнуваме стечајните управници, стечајните суди, ги споменавме и доверителите, меѓутоа тие претходните, кои што довеле до таква ситуација, Ima sigurno i namerni situacije, ima izmami. Ako zbojime se ovo jezik na jazik na vaši već slušateli, toga števa direktorite što vodele, što gi vodele firmite za vremena privatizacije, da su gi propastile. Obezvrednile. Ne, tako da odgovara. I omeri takve primjeri, mogu. Mislim deka Slavija imaš. Slavijevo privatizacijata nešto si izmešan, neko stečajno pravnik, pa neka krivična postavka se vodeši. Tako da to je nešto drugo. Međutim, nemame eksplicitno, a je mnogo teško da dokažete da li ja obezvrednile firmata, da li lošo rabotele sa firmata, zašto došla do stečaja. To se sve i sega vo momento faktuelni temi vo svetov i kaj nas. Imate procesna disverifikacija na organi na upravljanje sega vo momento. Imame, ako se sjećavate, crna lista sega. Da. Dodeka ne ja reši da li će se otvori stečajna postupka ili ne, to je organ na upravljanje ne može da osnova, nova firma ne može da raboti. To su nekakvi zaštitni mehanizmi. Zaštitni mehanizmi. Međutim, to je mnogo važno. Zada nije, cega znajeme zašto zborujuvame, vi koja će dojete na terenot na stečaj, nije odmah stečajniot upravnik nešto pravil. Stečajniot upravnik nema ni možnost da restartira firmat. To je pogrešno vidување на сите чинители. Може план за реорганизација, доверителите? Може, меѓутоа, знаете што е, тоа е мач со две оштријци. Стечајниот управник и УИК мора да направи одлична анализа за да направи план за реорганизација. Во Фени не беше спорно дека и стечајниот управник предложи реорганизација. Меѓутоа, треба да најдете некој што ќе ја направи реорганизација, а некој што ќе даде пари, некој што ќе влезе во таа работа. Значи, ни ви требате инвеститор. Не треба само техничко лице, треба и бизнесмен да биде. Инвеститор треба да најдете некој што е спремен да го феникса, да го дигне на ноги. Затоа што 90% стечајните кај нас се на апарати за дишење, сега е тоа интересно со овие респиратори. Дури немаат ни респиратори, вие режат. И сега вие доаѓате во една ситуација како стечајен управник може да профункционира, меѓутоа немате финансиски средства од каде. И сега се бараат од надвор, тука и државата треба да игра голема улога, поготово агенција за странски инвестиции. Порано, сега не знам во последно време, меѓутоа порано знам дека имаше голема улога, тука и се изнаоѓа инвеститор и надвор. Така да стечајниот управник, стечајен управник нити има пари, нити има можности. Он има по законот наш две, сегашен закон, зборам, да не ги мешаме сега. Вчера спомнавме некој активен стечај, или да доработи она што може да се доработи, заради доверителите, за да добие некоја стечајна маса, за да испрати парите на доверителите, или да продолжи потфатот, што ќе му треба поголеми финансиски ресурси. Значи, ние не можеме да ги гледаме работите еднострано. Сега дојде стечајниот управник и сега ќе спаси фирмата. Толку добро работат и сите директори, органи управување, па вие ќе немате работа тоа што. Па да. Реклами, па се враќаме со Ацо Петров, председател на Комората на стечајни управници на Македонија. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. ПК Беско, мора да е ПК Беско, мора да е ПК Беско, mora da je PK Besko. 40 godini PK Besko. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Известине на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77 за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk Stadion kontakt 032-397-707 i 397-727. Viber i Whatsapp 072-6077-77. Kanal 77.mk. / Facebook. Kanal 77.mk. / YouTube. Dobar den za Aco Petrov, predsjedatelj na komorata na stečini upravnici Makedonije. Gospodine Petrov, se sluša me? Režija, Petrov, povelite. Krsteva, ajde su komentari u međuvremenu dodeka uspostavime podobra linija. Da, подготвена сум и се разви дискусија и меѓу нашите слушатели и они кои што не гледаат. Еве неколку информации или коментари со самиот факт што денес има армија од 12.000 стечени работници кои што земаат надоместок од државата, говори како завршиле приватизациите и колку луѓе останале на улица од фирмите, коментира некој наш слушател. За стечајните управници, еден коментар, тие го делат капиталот на криминалците за да не се степаат меѓу себе и за да не изгледа сето тоа законски. Некој друг вели дека има и добри примери за реализирани стечајни постапки, но тие биле поретки. Еден пример посочува фиктивен вака еден наш слушател, стечајните управници многу често во спрега со стечајните суди, уште повеќе го обезвреднуваат имотот. Татко стечаен управник затвора 20-30 фирми, 5-6 работници остава без работа, полн како брод, си ги праќа децата по европски школи, тие се враќаат и на овие отпуштените бедници им вика дека се не бањати, а он квалитетен генетски материјал за министер. Еве уште еден од тие што ги имаме издвоени. Странскиот фактор, вели, во Македонија е стечаен управник од тоа што станало да се склопи нешто. Сторе доколку е воспоставен контакт, да продолжите, ворете, или да продолжам јас со коментарите? Вала, режија. Петров, дали се слушаме? Да, се слушаме. Добар ден. Повелете, господине Петров, како председател, прв човек на комората на стечајни управници, слушавте до сега. Имаше многу непријатни коментари. Зошто е таков? Зошто е таква перцепцијата, впечатокот за вас? Врти сучи секојаш стапот врз стечајните управници и стечајните суди. Ај прво тоа да го разграничиме. Зошто доаѓаме во ситуација и на вас да ви е незгодно што сте стечајни управник? Добар ден уште еднаш. Поздрав до вас како водител, поздрав до вашиот ценет гостин и до слушателите на радио канал 77. Ме радува околноста фактот што многу оддамна и за прв пат, барем после толку време, еве во некој медиум се пројавува интерес за разговор малку околу стечајот. Стечајот е една непопуларна категорија. Да не изумиме да кажеме дека стечајот е економска категорија, и сам по себе стечајот или банкротот, што би го рекле западњаците, банкротот сам по себе значи пропаст, пропаѓање на економскиот систем на една фирма, на една компанија, и нормално е дека штом нешто пропаѓа има и негативни импликации за целокупната и работна средина и малце пошироко. Е, кога нешто пропаѓа, во случајов кога одредена фирма ќе падне во банкрот или ќе се отвори стечајна постапка по нашите прописи, се назначува стечајен управник. На пропадната работа, кога стечајниот управник по сила на закон треба да ги испрати работниците на агенција за вработување или порано биро за вработување, нормално дека стечајниот управник нема да биде популарен прво кај работниците. Втора работа, спомна почитуваниот господин Костовски, економскиот дел, дека фирмите кои ќе западнат во стечај, во таква една тешка финансиска состојба, се прилично исцрпени економски, финансиски, една работа. Втора работа, на терен се наоѓа физички капацитетите, фабричките капацитети, да речеме, во една компанија, каде што се прилично оштетени, да не можат и во функција да се стават, виталните делови фалат. E сега, при таква една состојба, доверителите се заглавени, што работеле како комитенти со таа компанија, со тоа предпријатие поранешно, нели? И така натаму, доверителите не можат да си ги наплатат своите побарувања, мака мачат, а не биле свесни додека работеле или не биле доволно внимателни да ја следат ситуацијата со сегашниот стечај, должни да кажем, за да превземат нели одредени действија за наплата на своите побарувања. И сега, од една страна, пред малку спомнав работниците, пред некое време, пред неколку години, кога беа маса од работници испраќени на Завод за вработување. Од друга страна, ви се доверителите кои тежнеат да ги наплатат своите побарувања, а не постојат услови едноставно за нивно коректно обештетување за нивните побарувања. И нормално е дека некој треба да биде виновен. Во таква ситуација го начина господинот Костовски и вие како водител на емисијава. Во таква една ситуација никој не се прашува каде е раководството на таа компанија што паднала во стечај. Каде се директорите, каде се управните органи, каде се надзорните органи, каде е целокупниот тој менаџмент да и одговорност да поведе за ситуацијата. Ај вака директно да го поставам прашањето, да го сетиме по име. Само да довршам, господин Столе. Да, поведе. Значи, само да довршам, тоа е круцијалното прашање во суштина. Значи, никој не се запрашува каде се тие луѓе што доведоа компанијата во стечај. Каде е нивната одговорност и и кривишна, и материјална, и економска одговорност. И наеднаш после месец, два или три, ова ви го кажуваме пракса, после месец, два или три од кога ќе се отвори стечајната постапка, тоа е едно мировање, да го кажем по знак на водници, на целата работа, наеднаш после тоа сите се вртат против стечајниот управник. Стечајниот управник е крив што не работи фирмата, стечајниот управник е крив што не се придонесите платени на вработените, стечајниот управник е крив што не можат плата да земат вработените и така натаму, и така натаму. Значи, не може, беше спомнато, предходниот разговор го слушав внимателно, многу добро беа ставени акцентите на главните работи, главните проблеми. Значи, стечајниот управник кога доаѓа, кога е назначен веќе во постапката, доаѓа на празна жиросметка. Не на празна, него минусна жиросметка, порочи ми, затоа се отвара стечајна постапка, нели? И се отвара нова жиросметка која почнува од нула. И замислете дека од тука натаму почнуваат сите позитивни или негативни, особено негативни. Ај малку само критика кај стечајните управници. Е сад лаичко прашање. Рековте никој не го поставува прашањето како работеле директорите, што ја довеле фирмата до тоа дереже. Дали има стечајен управник кој што која направил отпосле анализа, пуштил кривична пријава за нив? За нивна одговорност. Вака ќе ви кажеме. Не знам дали може така, меѓутоа секој може да поднесе кривична пријава. Ако вие како Петров во една фирма, анализирајќи, добивајќи податоци, купајќи кои што порано ги немале, дали сте го информирале МВР за тоа или Овинитасот? Веднаш можам да ви кажам на тоа прашање, се поставува многу често. Значи, улогата, задачата на стечајниот управник не е истражен орган да истражува истражни постапки, да спроведува и да спроведува кривични постапки. Улогата на стечајниот управник е стечајна. Ако тој почне да се занимава со кривични постапки, со истражни постапки, ќе му залута, ќе му избега другата работа за која е поставен. Дали ме разбирате? Значи, има една работа што господин Костовски ќе ме потврди. Нашиот закон е продоверителски закон. Нашиот закон се грижи за интересите на доверителите и стечајниот управник работи во интерес на доверителите. Доверителите се тие, со еден спор, меѓу другото, што можат да поведат и кривична и истражна постапка или не знам каква постапка, или постапка за обештетување на нивните побарувања пред други надлежни институции, а не стечајниот управник. Стечајниот управник го презентира извештајот за сето она што го нашол при отворањето на стечајната постапка. Пазете, тоа е круцијалниот момент. Stečajnog upravnika ga konstatira тоа во еден извештај за економско-финансиска состојба. Каде се после тоа сите други надлежни институции, органи и доверители, а доверителите беше спомнато негде во вашата емисија, учествуваат и вработени, учествуваат и сето тоа во органите на стечајната поставка преку одбор на доверители така натаму. Каде се тие да поведат, се прашуваме тогаш одредени поставки. Зошто се прашувам само за Копачка кратко. Вашето име се спомена, некој слушател, дали е точно тоа? Не, јас не бев, не сум бил во Копачка, предпоставувам дека тоа е кичево по слушањето. На тој терен не работам, јас во Скопје присутен и околина, но не сум бил во таму назначен во таа постапка. Не знам што се случило и не можам да коментирам, би се оградил. Имаме слушател, бијате на линија, сака да постави веројатно прашање. Добар ден. Ако сакате уште на работа само, беше спомнато... Не, бидете на линија, ке разговараме, повелете, кажете. Копачка, поводате Копачка, па и другите разговори што беа. Се враќаме 95-та, 96-та или 2000-та година. Се враќаме назад 20 години. Некои рецидиви сега ги коментираме, што веќе не се актуелни. Дајте напред да гледаме малце што со стечајот беше спомнато, која ќе се отвори стечајна поставка, што понатаму и тоа. Да, и за директивата европска, ќе зборуваме за тоа. И вас ќе ја прашам за законската регулатива за имплементација на тие нови... Значи, ние разговараме и со вашата колежка кога разговаравме, зашто се уште тие рецидиви ги носиме и сега се враќаме назад за некои постапки и од некои колеги, што не ни се колеги, тие нито добија лиценци по законот за стечај од 2006 година, како една голема преокретница во законодавството на Македонија. Зборуваме за стечајни постапки пред 20 години, 20 на години. И за кривични постапки сега се наметнува некако некоја интенција дека сите стечајни управници се корумпирани, сите се митаџи, што би рекле вака жаргонски и така натаму. Зборуваме за некои многу минати времења пред 20 на години. Слушател, добар ден, повелете кратко, само затоа што немаме многу можност да ви... Ало? Ало? Да, ме слушате? Да. Вака, јас имам еден пример кој е активен стечај, сегашен стечај на приватна фирма и ќе го кажам само примерот. Значи, примерот е реален, нема да употребувам имиња заради тоа што се уште е во постапка. Значи, фирма А има побарување од 3 милиона денара од фирма Б. Бидејќи не може да ги наплати, се договараат, значи се договараат на претходна соработка да земе од фирма Б роба во вредност од милион денари овој месец и наредните 3-4 месеца да се затвори тоа салдо со роба. Во меѓувреме, после тоа 1 милион, фирмата не одговора на повици и се одлучуваме на тујба. Во меѓувреме не сека да потпише ни компензација за истото. Добиваме на основен суд, добиваме на апелација, имаме извршна клаузула на 3 милиона денари. А имаме приложено и документ дека веќе имаме набавено роба од милион. И бараме 2. Меѓутоа, во меѓувреме фирмата оди во стечај, а пред стечајот 2 дена тие поднеле тужба за 1 милион денари. Значи на фирма на која должат 3. Сега, во стечајот тие не можеме, сме доверители во стечајна маса, но во меѓувреме тие добиваат на апелација дека ние сме им должни и преку извршител ни собираат милион денари стечајниот управник не сека ни да слушне дека има долг спрема нас. Ако може некој од вашите соговорници... Благодарам ти го коментираат и Петров и Костовски. Имам уште еден слушател, само да го пуштиме. Добар ден. Ало, добар ден. Веднаш може да одговориме... А бидете на линија за слушател од вас, Жива. Краток одговор од Петров и од Костовски. Ајде да бидеме подинамични. Повели Петров. Може ли како стечајен управник веднаш ќе одговорам? Значи, овој соговорникот ваш се појавува како доверител. Сите доверители во рамките на законот за стечајна поставка која ќе се отвори, стечајна поставка на должникот, треба да ги пријават своите побарувања по основ по кој што побаруваат од стечајниот должник. И тука апсолутно нема дилеми. Треба да се пријави фирма А или која беше таму, како беше кажано од соговорникот вашиот. Тоа е вашиот одговор. Костовски? Ке кажам и за ова, меѓутоа само да спомнам нешто за законот за присилно појавнување стечај и ликвидација, кој што беше интересен за оние стари нестечаи. Сите решенија за отворени стечајни постапки ние ги доставувавме до основно јавно обвинителство. To je ona što i oni neke vraća togaš ne znaje što da praco rešenijata, a ne da ne treba da ne znaat, nego po zakon moraše da gi ispita cite okolnosti zašto došlo do otvaranja. Znači, vrti slučaj pak sudstvo obinitost. Sudstvo to je na jedna strana. Tuka nije si ja veševme svojata dožnost po zakon i ja gi dostavujavme rešenijata. Zašto javni obinitel ne prezimal dejstvija po natamu za organivano upravljanje i za ne znam za kogo, to je druga rabota. Odeka ja mislim isto, treba da se prijavati po barovanju, pa da, isto to je. Dobar den, druga slušatelj da ga vključujem. Povedajte. Alo, Dobar den. Dobro, vodi tu, ne ve slušam, zato rekao pušta jedan dobar den. Ajde za jedna minuta i pol da vi kažem jedna slika na nešto tako, sakate. Ajde, minuta i pol. Еве стечајот од 92-3 наваму испадна како COVID-19 сега, што е, значи тоа стечај 93 ќе испадне, што сега довели Македонија во стечај, а еве како беше тоа доведување. Господино Клусев што беше ај вака да бидам COVID-19 колкава смртност има? 5% кај стечајот смртноста поголема. Помал. COVID-19 е вирус помал. Па, ти го споредите со COVID. Стечај 93 е поголем вирус, да. Тоа господин Клусев пред тоа бил, каде бил, за да биде професор и учел по луѓето што ги учел, предавал, ги собра директорите во Кратово 92-та среда, тука мислам дека беше, и за да каже како да се приватизираат фирмите. И им вели, абе, вика, че ги приватизирате. Како бе? Треба да крадеме. Абе, че крадете. Абе, не речем, а кој ќе одговара па? Абе, нема да одговарате. Така испадна стечајот. Така испадна стечајните управници. Така испадна сега стечајни владетели. Македонија ја одведува во стечај. Ти ја пусти наши квалитетни... Е, од тогаш Силек почна да станува туѓа. Од тогаш... Макбанка БС почна да станува собственик на некои работи, па 95-6 ја му велам, абе како со Бранко Тинич, абе мора да идам да ми даде телевизија, иначе нема да ми даде. Ајде, добро, на кого му велите, на Дзинго или на Стојменов? Абе, Макбанка БС, знаеш, чија е сега, да не спомнувам? А беа едниот и другиот со Бранко еден период. Абе, немаше, едниот беше на БС, не може да биде и Дзинго на БС. Добро, благодарам, уште еден слушател, добар ден. Знам дека е голем интерес, тоа мораме да ги пуштиме и нашите соговорници, нашите гости. Добар ден. Добар ден. Значи, по стоти пат да повториме дека е беше измислен тие раните 90-те години, еден софистициран систем на крадење, кој што до максимум го искористија во своето крадење, постечките тогашни функционери, и до максимум го уништија македонскиот работник. И сега емисијата вие започнувате со судбината на стечајната управничка. Многу нас вегајле што сме поминали низ овој стечај, што се случило и судбината каква била на таа стечајна управничка. Некако пример го вадиме тоа. Пример не интересира, па овие дури во својот безобразлог стечајните управници се сдружиле во сдружение на стечајни управници, како искаш во комора. А што е со судбината на оние 4000 вработени, пример во Стибо, кај што испомнувавте во стечај, или судбината на тие 2700 мој од Битола Текс. Што имам јас како корист од овој сега стечајните тука што Битола Текс е завршено, ликвидирано. Битола Текс не веќе ни до стечај, во тоа е трагедијата на многу тие работи, дека беа сите тие разрушени. Епа зошто тогаш стечајните управници не се виновни? Затоа што џабе ја матат волата тука, дека затоа што требало да се забори како тема. Готово е, свршено, кој украде, кој зеде. Како ќе му и вратите нервите и скинати на сите тие 4000 од Астиво и болести што си владаја луѓето. На сите тие што не можеа да, што не знаеш што да прават, денот и деном му траеше по 100 сати со празен фрижидер. Кој ќе ми врати мене тие 4 години неплатени придонеси и 32-3 плати? Овие стечајните управите, абе ли немам јас ништо со тоа. Значи што, значи ти само правиш попис во украдена фирма. Каква корист од? Благодарам. Или, например, случај Муштова. Или, например, овој вели, ние не сме криви за ништо. Абе, дали си ти свестен човек колку се украде, може и дупло поќе се украде од стечајната маса на ТАТ банка? Знаеш таму како фршум направи, како покривање на трагите направија стечајните работници. Како може вие да се тргнете од сега настрано сето тоа, а сте пикнати во криминало и решавате ѓомти нешто. Ни не решавате вие тоа, само го дражните. Добро, благодарам за евоенто. Петров, Костовски, коментари, но... Значи, пак се враќаме на тоа дека голем е товарот на тие стари случаи, тешко може да се изеде. Па имаше... Ја да почнам. Имаше некои чудни заклучоци од вашиот слушател, меѓутоа мојам да кажам дека таква е генералната перцепција. ТАТ воопшто никој не земал пари од некого, тоа некој земал во штедачите. Така да беше сосема друго нешто. Во стечајот, што да прави стечајниот управник и судијата кога немало више ни немало пари, отишо сите пари од отише пред стечајот. Имот немало тат. Имотот беше паричен, дури државата, ако се сеќавате, донесе посебен закон за обештетување на штедачите. Дури јас се сеќавам и Алфа ЕС во Скопје, но да. Истото беше. И туи беа во Алфа ЕС и во ТАТ беа осудени и директорите и основачите, да. Беа во затвор. Парите не се вратија. Петров? Така е, се сложувам, некои чудни коментари. Прво, ние не сме се сдружили сами од себе, да биде јасно на целокупната јавност. Сдружувањето е согласно закон за стечај, по сила на закон, што би се рекло, како комора на стечајни управници. И сакам да истакнам дека ние сме едни од ретките Македонија како држава, каде што стечајното управник е воведено како професија, и каде што постои комора на стечајни управници. Значи, тоа е законска категорија. Не е му текнало на некој ќе се организира или ќе се здружи во вакво здружење или такво здружење. Во делот на фирмите што беа спомнати, господинот Костовски ги спомна банките или штедилницата ТАТ и така натаму, не би коментирал. Тоа е познат случај во јавноста и се знае, таму имаше и кривични пресуди за основачи како беше таму и така натаму. Но тука не беше улогата на стечајниот управник никаква, дури нели имаше и некоја обештетување што спомна господинот Костовски. Во делот на Стибо беше спомнат. Јас пак би се повторил само. Дали некој од Стибо одговараше, а Стибо не го однесе стечајните управници во стечај? Дали некој од Стибо, еве вие сте од Штипјанец и радиото е штипско. Дали некој од Штипа одговараше, а Стибо што отиде во стечај? Не одговараше никој. Мудрото раководство, така? И сега ние, велиме, пак стечајните управници се сдружили и направиле и така натаму. Тоа е факт. Ние и Костовски што го зборува, јас сега, ние го зборуваме она што е реалноста, ја зборуваме. Фактичката состојба, ништо не измислуваме. Благодарам. Аз само да ве прашам, вашите анализи што покажуваат? Колку се успешни, колку се завршени, кои се најдолго трајни стечени постапки во државата и дали, конкретно прашање, еве, судиите имат совет кој што ги им прави надзор, ги контролира. Кој ве контролира вас? Лиценците полагате за нив, ви ги издава Министерството за економија за време трајање од 3 години. Има ли примери кога на некој не му е продолжена лиценцата или министерот за економија мислам дека има право да ви одземе лиценца? Можете и вие преку тоа што го споменавте, ако не дадете членство, членување во комората, не може да конкурира за лиценца. Ај тоа да ми го објасните, меѓутоа прво кажете ми за анализите што ви покажуваат и кога ќе видите дека некоја постапка трае малку подолго, дали како комар имате право да интервенирате, да сугерирате, да притискате кај вашите членови? Велете, во делот на анализите, нажалост во Македонија, ние со господинот Костовски многу пати сме го дискутирале заеднички, тоа е ние и заедничко размислување во телата каде што членуваме. Нажалост, во Македонија не постои една унифицирана институција, организација, која што би се грижала, како да кажам, која што би водела статистички податоци, кои стечајни постапки, колку време траат и нивната успешност. Комората на стечајни управници не може да го спроведува тоа, нема капацитет и нема надлежности согласно законот за стечај. Значи, убаво би било кога на ниво на Македонија би постоела таква институција, некоја дали во Министерството за економија, дали некаде, не знам каде, Но тоа треба сепак на државно ниво да се размисли, за да може еве ова што го наметнувате, себе што го прешувате, да би можеле сите стечени постапки да бидат на едно место сконцентрирани, за да знаеме нивно време траење, висина... Може евалуација да се прави, да. А може би некоја невладина организација би можела да се вклучи, да? Па невладина, јас би рекол, може и невладина да се вклучи, секако дека може, но би рекол дека со оглед дека интересот е сепак заеднички тука на сите субјекти инволвирани во стечајот како економска категорија, тоа би требало да биде низ институциите на системот. Иначе невладина организација би била добредошла нејзината помош од тој аспект, а ние како комара секако исто би се вклучила. И како околу лиценците тоа што ја прашав, каква е процедурата? Во делот на лиценците и во делот на контролата на работењето на стечените управи, значи има повеќе механизми на контролата на стечениот управник, на работењето на стечениот управник. Имаме прво, со оглед дека стечената постапка се спроведува во судот, прво стечениот судија е контролор на работењето. Второ, постои одбор на доверители во рамките на стечената постапка, кој што се грижи за донесување на одлуки и за работењето на стечениот управник, има право да побара во секое време извештај од стечениот управник за било која категорија во работењето на стечената поставка. Понатаму, собрањето на доверители исто така е контролен механизам. Значи, тоа веќе направивме три механизми. Во Министерството за економија исто така постои едно оделение за стече, кое што преку тоа оделение се спроведуваат одредени контролни активности во работењето по однос на одредени представки, поплати и така натаму за работењето на стечениот управник. Со оглед дека Министерството, спомнате и вие, со оглед дека согласно Законот за стече, Министерството за економија надлежно за издавање на лиценците и за одземање на лиценците. Значи, тоа е уште еден контролен механизам. И четврти или пети механизам е комората на стечени управници, исто така, каде што одредени учесници во стечените постапки се обраќаат со позитивни и негативни, се разбира овде за негативни збориме, за контролен механизам, каде што комората на стечени управници преку своите органи, дисциплински органи, комисии за барање и представки, така натаму, исто така спроведува одредена контролно... И колку лиценци се одземени до сега? Молим? Колку лиценци се одземени до сега? Или одбиени да им се даде лиценци на некој што сака да продолжи? Ние ја немаме таа евиденција, имаме парцијално, нели, но сублимат има Министерството за економија. Колку вие сте одбиле да им дадете членство? Имаме на одреден број стечени управници во изменатиот период. Сега јас не сум во можност точна бројка да ви кажам. Меѓутоа има такви бројки. Има такви случаи. Имаме такви случаи, тоа сакав да ви кажам. Имаме такви случаи каде што по одреден основ, законски основ, е одземено членството на одредени стечени управници и со тоа фактички се доставува известување за одлуката, се доставува известување до министерот за економија, кој што е надлежен, на што предмалку го кажав, за давање и за одземање на лиценцата. Господин Петров, да привршуваме со вас полека. Вие сте познат по тоа што бевте стечен управник на еден, сега сте и уште сте и сега сте и на еден телевизија, се некако со медиуми и со бројки, со еден. Ви се поврзани работите. Концеденција. Молам? Концеденција со единица, да. Со еден. Кажете ми нешто за тие кратко кажете ми за тие А1, собственикот излезе од затвор, стечеот уште трае. РНТВ уште не е осуден. Собственикот и синот кој што е главно обвинет во аферата Рекет. Неколку детали околу тоа, празни беа фирмите, немавте пари за обештетување, колегите, дали има можност од РНТВ да се обештетат? Повелете. Па вие некако со прашањето измеѓу редови и одговорот го дадовте. Тие стечени постапки ги спомнавте и кривишните постапки. Јас сепак со оглед на сензитивноста на материјата и стече и кривишни постапки не би се впуштал во детали. Stečajната postavka nad televizija je skoro i da je završena, formalno može bi samo ne je izbrišena i tako natamo. Jedna televizija je сега скоро, од оваа година, да кажам, јануар месец, крајот на јануар, почеток на февруар се отвори стечајната постапка. Во март месец почетокот, ошто познато е, настапи епидемијата, пандемијата, не функционира судството, не функционира, прочем, да не бидам погрешно сватен, не функционира целокупниот економски систем, не само кај нас во Македонија, него општо и во светот, значи се е блокирано и ние фактички сега не функционираме. Вака мала една упадица, значи ние не сме ни на минималец сега, наградата не ја чепнавме никако, она што е исто така многу за одредени структури, многу така некогаш знае да биде индикативно. Значи ние сега, еве, за вас и за јавноста ќе споделам, ние не примаме плата. Некој вика, лесно ти е тебе, државата нели те плаќа. Нас не плаќа никој, државата не плаќа. Ние сме, она што сум го кажал и предходно и многу пати, законот така предвидува, не комората, на вашиот сајт колешката пишала комората лимитира, комората не лимитира. Законот предвидува формула, има посебна табела за како се пресметува наградата и така натаму. Значи, ние не сме од плата месечна, да се разбереме. Ние сме од завршена работа и што значи сега во оваа пандемија на неработење ние не примаме ни минималец, не зимаме ништо, не добиваме и немаме од кога да добиеме. А до кога ќе... Петров, последно прашање. Кратко, вашите согледување искуства. Што покажуваат вашите согледување искуства? Кратко, што треба да се промени, стечаите да бидат поефикасни, побрзи, па и како што рековте, наградите да бидат поголеми за стечајните управници. Со тоа и впечатокот негативен ќе се избрише или ќе почне да се брише во држава. Да, беше нашлото на почетокот на вашиот разговор од Костовски. Треба да се смени свеста и совеста и кај органите на управување, прво, и второ, и кај самите доверители. Значи, спомнав јас на почетокот стечајот економска категорија. Што побрзо, и го спомнав и во претходниот разговор со вашата колешка. Што побрзо се согледа негативното работење на компанијата, што побрзо се согледа запаѓањето во криза, дека компанијата запаѓа во криза, што побрзо се сигнализира дека треба да се преземат одредени активности, тоа е подобро да се отпочне со спроведување на постапка. Дали ќе биде тоа стечајна постапка? Дали сега, еве, ние се работи сега, предпоставувам и господинот Костовски ќе го спомне тоа после во разговорот, се работи на нов закон за стечај, каде што се преферира по сугестија на западните стручњаци и Европска комисија, така натаму, и Светска банка, се преферира сега престечајна реорганизација, превентивно реструктурирање и така натаму. Не мора да биде тоа класична стечајна постапка, што она што го зборувам јас и што сите го зборуваат, се гледа на стечајот како баук. Значи, не треба да се гледа како баук, треба да се отпочне што побрзо, што западне во негативна финансиска ситуација должникот, веднаш да се почнат тие активности, за да може да се рестартира. Беше спомнато и тоа, реорганизациите кај нас се редкост. Зошто се редкост? При една омалаксена компанија, било во финансиска или во било која смисла на зборот, не можеме да размислуваме ние за стечајното управи, да размислува за реорганизација. Ако капацитетите се обезвреднети, оштетени физички и така натаму, компанијата презадолжена со хипотеки, знаеме тоа, кај банките и така натаму, за каква реорганизација треба да зборуваме, ако не се согласат банките за реорганизација така натаму. Значи, поентата е што побрзо се сигнализира за состојбата, како викат и епидемиолозите сега во оваа актуелна состојба, што побрзо превентивни мерки се превземат, така и во стечајот. Што побрзо се преземат тие превентивни мерки, тоа побрзо ќе биде и подобри квалитет. За ковидо може ќе спаси вакцина нешто, или се, ама кај стечајот вакцини нема. Превентивно е битно. Нема измислено се уште, мислам дека тешко ќе се измисли, али еве ова е еден апел, една препорака, што сметам и соговорникот во студијата ќе се сложи дека во оваа смисла се огледа дека немаме буквално вакцина да се измисли, дека таа работа долгорочно гледано, а тоа преку едукација, преку обука, мислам дека може да се постигне, свеста и совеста на раководните структури да се подигне. И уште едно само за крај, ако веќе завршуваме, само сакам да демантирам, и нек не беше спомнато, и сега. Значи, 240.000 евра награда за стечајен управник во Македонија не постои. Некако е во некоја конотација ставено и на вашиот сајт ММС, дека од 2000 до 240.000 евра се движи наградата. Значи, експлицитно демантирам и ставено е во контекст на одредена компанија, успешна приказна во Македонија, беше спомната, Фени е навистина успешна приказна и не знам зашто тоа не во позитивна смисла треба да се користи како пример, како треба стечените постапки да се... Добро, не е до 240, то колку е максимум што го за некој стечен управник? Си има закон, има правилник, пресметка, има лимит, доколку се надмине тој лимит, не се одобрува наградата. И уште еден контролен механизам кај наградата, ќе ви кажам, кај целокупното работење го кажев, истото тоа и кај наградата особено. Значи, ја одобрува, пазете, и не може после член на одбор на доверители или некои лидери, што се повикуваат само наречени, да не кажам, вака работеле стечените управници, така работеле. Значи, за целокупното работење, вклучително и наградата, оди на проверка и на одобрување кај одбор на доверители, кај стечениот судија и кај собранието на доверители како највисок орган, затоа што завршната сметка, планот за пресметка, завршната сметка и завршниот извештај го одобруваат собранието на доверители. Така да не може никој да каже дека не знаеле што работел стечениот управник и колку награда добил. Aco Petrov, председател на Комора на стечени управници на Македонија. Реклами, па се враќаме со нашиот гостин Дејан Костовски и со новиот гостин на Скайп или на Вибер, Драги Јовановски. Стадион и Парадокс, слушаме заедно вистина. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Стадион контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и WhatsApp 072-607777. Канал 77.mk. / Facebook. Канал 77.mk. / YouTube. Уште два медиуми да спомнам кои се востече. Значи, и кај медиумите има доста. Да, имаме новата, имаме МП, Нова Македонија. Тие се актуелни, Тетекс и Бетон Štip се сега. Кој актуелни ке Бетон Štip, имаме една ситуација, стечениот управник е сменет затоа што не сакал да признае некои побарувања. Ке зборуваме за тоа кратко. Слушатели, двајца ќе ги замолам кратки да бидат, затоа што би требало на линија да го имаме Драги Јовановски, експерт за трудово право и за стечајни постапки. Повелете. Ало, дали се слушаме? Да. Ало? Ве слушам. Еве го мојот коментар сега. Значи, јас сум една од жртвите од стечајна постапка во една фирма која што беше многу успешна, носеше девизен прилив можеби од 20 милиони долари годишно, меѓутоа ради криминалот што се правеше внатре се доведе во стечај. Тоа за мене самата доведување на фирмата во стечај и самата стечајна постапка е организиран и институционален криминал. Зошто? Која фирма? После ќе ви ја кажам. Значи, 18 пријави имаше кривични за финансовиот директор во времето на Став Резиков, кога беше јавен обвинител. Ни една отворена, ни една реализирана. Господинот Дејан Костовски го познавам како стечајен судија. Почна дел од фирмата да ја води како стечајна постапка. Меѓутоа, што сакам да кажам? Значи, се што се случува пред стечајот и во стечајот е институционален и организиран криминал. Направете анкета кои се членови на одборот на доверители внатре. Се се тоа блиски, роднини, напознати, бизнисмени, директори и да не зборувам. Значи, и во стечај се краде од стечајната маса. До сега никој не го испитал имотот на стечајните управници. Не може се оплата од 20-30 илјади што ја добива во стечај, тој да купува хотели, деловни простори и куќи во земјата и во странство. Меѓутоа, што се случува? Иако имавме ние синдикатот на Македонија, гранскиот синдикат, како манекеники излезат пред телевизија за сите фирми во стечај, ке кажат не може да оди, не може да оди, меѓутоа фирмата отиде во стечај и што е најтрагично, никој од синдикатот, раководството, зборувам на ниво на Македонија, не покрена кривична пријава за доведување на фирмата во стечај, а кој што е предвидена во законник. Во нашиот уште да ми кажете, која фирма? Ке ја кажам сега. Еве сега ќе зборувам што кажува претходно вашиот председател на стечајната комора. Не се точни неговите наводи. Значи, зборувам сега за наградата на стечајните управници. Пред повеќе години имаше една полемика околу наградата на стечајниот управник на НИП Нова Македонија. Ми се чини господјата Нада беше стечајен управник, каде што зборувате дека ниме награда примила над 200.000 долари. Евра. Меѓутоа, што сакам да прашам? Јас не ги обвинувам стечајните управници за наградата. Го обвинувам тој предлагачот во законот што дал предлог да земе процент од продажба, а уште повеќе ги обвинувам тие што во собранието го прифатија таков предлог и во форма на закон го донесоа. Кажете ми сега мене, еве сега добивме некоја прилив на средства од алумина, каде што на сите нас ни дадоа по 850 денари процент, ме разбирате, на име распределба од стечајната маса, а се зборуваше пред 2 години, пред да се затвори стечајната постапка, дека стечајниот управник му биле исплатени 200.000 евра, и што е најстрашно, на тој стечајниот управник се зборува дека му е одземена лиценцата. Сега за алумина зборуваме, така? Алумина е близко тука до нашето студио во Скопје, а од друга страна да му се одземе лиценца, значи за незаконско водење на стечајната постапка. Поменавте 850 денари, така? Да, 2% од маса. Тоа земјишто ваше беше или државно? Мислам дека е ваше. Не ве разбрав? Земјиштето што е продадено за трговски центар, ама уште. Да, тоа е посебна приказна, значи ќе треба една цела емисија да ви кажувам. Ако зборуваме за продажба на земјишто, тогаш станува збор за доста пари кои што можеле да ви го зголемат контото што ви се исплаќа. Не. Ако како стечајна маса го сметаме тоа. Алумина имаше многу богата фирма беше. Имаше неколку милиони само залиха на сировини и материјали внатре. Да не зборувам колку објекти надвор. Па ние имавме преку 5 милиона ненаплатени долари од Дубај или мислам од овие земјите кои што работевме надвор. И не се знае ништо, никаде се ништо се. Значи, стечајните постапки се институционален и организиран криминал. Никој од доверителите не е. Еве ви одговор на тоа. Алумина беше целата под хипотека. И стечајниот управник не можел ништо да направи. Значи, требало претходните директори, органи да ги бркате, од нив да барате одговорност или... Дискусијата од почетокот, дали се презима одговорност за тие што ја доведоа во стечај? Не. Тоа, да. Точно, стечајниот управник е поставен од луѓе кои што... Дали од директорите на Алумина некој одговараше? Стечајниот управник е поставен од луѓе кои што ја доведоа фирмата во стечај, што може да го контролира... Дали од директорите на Алумина некој одговараше? Точно тоа. Ама ви кажа... Не, дали одговараше, не прашувам вас. Најте кривични достав резиков поднесени пред стечај, трчаше синдикатот, бараше да се спаси фирмата, да се доведе реорганизација, значи продолжување на деловниот потпат. Никој ништо не мрдна со прст. Да. Добро, благодарам многу за овие детални информации. Ке зборуваме повеќе за Алумина во некоја друга прилика. Имам уште еден слушател, ако се уште е на линија. Добар ден. Да, добар ден до гостинот во вашето студио. Поздрав до вас. Убава емисија и убаво звучи кога имате така репрезентни и осамени гости, меѓутоа кога истите тие гости треба да се соочат со од другата страна говорници и материјални докази, не така често и сабро се одважува да се појават на радио или по медиумите. Самата села на стечени управници во основа е криминална села и не треба се срамат од тоа, они си прифатиле да ја работат. Сите до еден, да генерализирате, како судиите? Сите се криминалци, така? Па, видете, во основа... Или знаете по некои примери... Ке ви кажам зошто, дозволете, ке ви кажам зошто. Дали за овие 30 години, 1, 20, 3 или 5 души од нивните колеги излего и кажа дека нешто не ни чини со судската власт, што тоа важи за обвинителството. Нели пре некој ден господјата Рускоска излезе на телевизија дека кој што не пријавува, а има сознание за криминал, со учесник е во криминалот. И тука нема дискусија, значи нема оправдување. Па е, дотичниот господин го прашавте дали се земени лиценци на нивните колеги, а он е председател на нивната комора, на нивните колеги, он не знае. Тоа знаете како, колку што одзедува лиценци на извршителите или нотарите, знаеме дека и тие се криминални, во истиот контекст кој што го спомнав предходно, така да од каде да почнете да дискутирате оваа тема, мислам дека више безсмислена после 30 години. Приватизацијата ни беше по закон криминална. Тама, стечеот е активен, актуелен и сега како процес. Биди во основа неправична. Имаме приватни фирми кои што се во стечеј, значи тоа не е нешто што ќе заврши со завршување на процесот на приватизација. Па видете, кај нас во Македонија се уште не е завршена приватизација, уште имате црни точки. Тоа вие како новинари, ако почнете да го истражувате, многу лесно ќе дојдете до такви заклучоци. Значи имаме се уште фабрики кај што се краде, кај што се злоупотребува, кај што се поднесени кривични пријави, кај што никој не реагира, напротив, доколку некој од надлежните почне да реагира, он веднаш го променуваат, го тргаат од функција. Јас благодарам за јавувањето. Драги Јовановски, само дали се слушаме? Кој што е клучен. Истите тие во кантел, кои што беа дел од тие предпријатија, па потоа замина за стечајни управници, замина за стечајни суди, за повторно другата страна зедоа во свој раци да ги приватизираат, да ги крадат, да ги крчмат предпријатијата. Кој е конкретен пример да ви кажам? Судијата Драган Миновски на Основен суд Кичево. Повикајте го да му поставуваме прашања, да видите тој како поединец судија само какви злодел има направено во Кичево, кој што е истиот и стечаен и извршен судија. Поканете го да му поставуваме прашања, тој е репрезент за сите суди, стечајни суди и управници во овоја држава. Што повеќе да коментираме? Драги Јовановски, Драги, дали се слушаме? Експерт за трудово право и за стечени постапки. Ајде, немаме многу време, имаме 3-4 минути за вас. Кратко за оваа проблематика. Вие го знаете, добро го познавате аспектот на вработените кои што остануваат без работа, без пари, може би ќе добијат некој обештетување, најчесто не. Според она што ги имам како информација, речиси нема стечен работник, сдружение кое што не се обратило кај вас за помош. Повелете. Па видите, оваа проблематика е од поодамна присутна и можеме да коментираме и вака и онака, но едно е прашање главно дека поради недобро работење од различни причини фирмата влегува во загуба, а после таа загуба што ќе покажува неколку години, влегува во стечајна постапка. Значи прашањето е предолгиот период на самата фирма на немање на пари, а имање на голем број на вработени, доаѓа до стварање на загуба во самата фирма која што никој не може да ја извлечи од таа економска состојба. Тоа е една работа. Втора работа, неускладеност на нашите закони со условите на работење на фирмите и отварање на стечај. Значи, нашите закони доста заостануваат. Тие беа за претходниот период кога имаше во Македонија 500-600 фирми кои беа набљудувани и од партијата, и од синдикатот, и од државата, и од инспекторите. Но, знаете вие дека имаме сега 60.000 компании, односно тоа е тренд уште од 90-тите години, 130.000 регистрирани фирми и така натака, законите не беа усладувани со она што се формираа како фирми. Затоа што мора некој да ги следи, прати и на време да се превземаат одговорности. Најчесто се поставува прашањето кој одговара, па никој не одговара. Како ќе одговара, например, јас учествувам во постапката стечена и знае и Дејан Костовски за Нова Македонија, каде имаше 1700 вработени новинари. Екран Котолец, Нова Македонија вечер, ова и така натак. da li može, evo i сега, neka se najde maš da napravi firma za novinsko-izdavački dejnosti su 1700 работени. Значи тоа беше таа техника тогаш, меѓутоа заврши. И наместо фирмата навреме се преструктуира, на раководните кадри си седеа си кјутија, бидејќи се уште добива финанси дел од државата, дел од друго место. Но Македонија беше атрактивна, имаше атрактивен имот, не само оваа огромна зграда која што чини туку, и имаше ланец на трафик низ цела Македонија. Да, кој што работеа. Чудно беше како пропада таа фирма. 450 трафики, 450 дуќани, но не работеа, знаете. Значи кога е нешто општествено, и тој што внатре работи не се грижи како за приватно. И дојде нели до промена на самава структура. Сега секој за малку не им дозволија на вработените да станат доминантни собственици. Требаше да доплатат нешто, малку сум упатен во таа проблема. Да, значи за 2 дена некој газда ако види не оди го затвара дојќема. А овде тие 200 дена не работат, разбирате? А 400 вработени пута 400 трафики пута 800 луѓе, кој ќе ги плати? Тука беше добра поента кажавте, има нови стечаи сега, приватни фирми кои што тоа може би преку централен регистар може доверителите да се информираат. Нема, видете. Кој е вашиот совет за вработените? Како да се или веднаш штом ќе почувствуваат да тужат, да се организираат, да се обратат до синдикат? Не, ние правиме Слушаме? Аха. Костовски, да продолжиме ние во меѓувреме доколку ве слушам. Самиот газда ја ликвидира фирмата на време, капиталот си го повлекува и никој ништо не може да земи. Сега нема веќе големи стечаи и за стечајни работници постепено нема и работа, едноставно речено. Така да проблемот беа значи законската регулатива. И втората работа која е најбитна, имаше нестручни, некомпетентни, неодговорни и стечајни суди и стечајни управници. Дали се слушаме? Ало? Се слушаме, да. Така да ради овој сет од прашања, знаете, доаѓа управници да тренираат фудбалски клуб, а никогаш не играле фудбал. Како тој ќе реструктуира фирма која никад не бил менаџер? Значи, за да биш ти управник, мора да си јак менаџер, да си водел фирма од 1000 души, разбирате, да имаат плата по 1000 евра и да дојдеш сега негде да некого реструктурираш. Тоа е една работа. Втора работа, ти треба да имаш капитал, значи како што е во Америка. Влегува фирма да води стечај за друга фирма, друго е прашањето персонално. Кој ќе биде управител во фирмата и така натака. Но тој што ја презема, тој мора да има и концепт, дека треба да даде пари. Меѓутоа ти ако имаш 3000 вработени и дека немаат предмет да работат за сите тие 3000 вработени, како ќе реструктурираш? И сега во тој значи соодност имаше капитал кој се допродаваше и тука нешто чарува и управниците и стечајните суди. Не разбирате, значи ако тие викаат имаат стечаен одбор, стечаен собрание на доверители, ова меѓутоа целата работа, сите папири и знаење си го имаа во нивни раци, тука нешто праја некои математики така натаму. Но контролните механизми на државата опаднаа, знаете, после 80-та година практично владење на правото почна да опаѓа. Сега ова е веќе денес кулминација, не е тоа одеднаш дојдено. 80-та, па 90-та, знаете, па 95-та и така натака, и сето тоа допринесе да овие стечајни фирми што зборуваме за 20 години се водат толку долго да се заборава кога почнало и кога ќе биде завршен стечајниот. Господин Јовановски, јас ви благодарам. Ви ветувам понатаму ќе зборуваме и за трудовото право и за правата на работниците, за работните односи. Интересите сега поготово во ова време на корона пандемија. Имаме слушател и продолжуваме после тоа со председателката на Сдруженијето на стечени работници Лиљана Георгиева. Сдруженијето се вика Георгиевска, се извинувам. Сдруженијето се вика УНИТ, а слушателот го вклучувам сега. Повелете. Ако се уште на линија. Alo? Očigledno se isključio. Georgijevska, dobar den. Završili vašeta golgota ili ušteke traje? Vašeta firma koliko? 17 godini, koliko je vas teče? Pa poviše od 17 godina. Za koja kompanija, da mi kažem, ne slušatelite? Vaka, naša golgota ne je završila i još nema da završi. Znači, idemo dalje. Blagodarejki, znači, na vladu, na Republiku Makedoniju. Imamo šanse još da ušte jedan zakon. Така што све е, значи, грешка во стечајни управители, во спрега са судство. Можем слободно да кажем дека има спрега, зашто ни тие не работат како што треба. Стечајни поступки, значи, над 20 година во некоја фирме се води, како Чикуманово, Кожара, тие такве работи, и све су незатворени стечај, на жалост. Значи, максимално се iskorisuje, znači, objekti se koristi, duvav se, znači, dnevnice na stečajni upravnici, da se izimaju dobre plate, a rabotnici nemaju nikakve, znači, prava. Ostanuje bez plate, rabotan staž, bez, znači, što da vi kažu, katastrofa. Možu samo još te da kažem, da zememo primjer stočarstvo i prerabotka. Gospodin Petrov, mislim дека е тамо стечајен управител, како може една фирма каде што не е затворен стечај да се продава, и сега мислам дека е заступник тамо, а банка има хипотека. И има puno нејаснотије каде што стечајни работници од овој сточарство и преработку СК не може да дојде до обештетување за стечајни работници. Зашто? Зашто никаде нема, значи, запишано или заверено дека Смиленски е био овај заступник тамо, не заступник, него овај дали содружник, дали корисник, да кажем. Sa 100 marke udeo, znači u toliku firmu, stočarstvo i preraботку. I nigde nema zavedeno, a rabotnici su zemali, znači, od njegove firme, ovoj tehnološki višak preko zavod za vrabotuvanje. On je 14 meseci. Така što ne može, nije dan da iskoristiv. Znači, fantom firma ispada, nikad ne работала, kako Mesoprodukt, kako Gold Farm, kako Frigomax, što je ovamo, i ja ne znam, znači, totalno za degana rabota od strana na stečeni rabotnici koji neće čak što više ni da sarabotuje sa nas, nego izbjegava da sedne za da se upiše to ili da se vidi preko suda, se zeme taj dokument da se upiše za da može da dojde do prava rabotnici. Znači, go strelja sa sudovi. Strašna rabota, videlam дека много, како Кожара, како овој сточарство и преработка, како велешке фирме, како штипске фирме, значи, сите поради тој не можат да искористат право на овој стечајен додаток. Има прашање од Петро, вели, прашајте Лилјана за незиниот статус. Јас сум стечајен управник. Да не испадне дека се обидуваме да манипулираме. Прашање до вас, вели, кој е вашиот статус, од Петров? Мој статус е дека од Месопродукт ми фали 2 години и 7 месеци. Неплатен стаж, како на мене, како и на свите, значи, у сточарство и преработка, овој Месопродукт, Голфар и овие други што су били под Смиленскога. А моментално мој статус е сега, да, вработена сам во завод за вработување. Само да ме прашам уште, колку на број, имате ли евиденција, има стечени работници кои што треба да се обештетат? И каква е понатамошната процедура? Ја сега идат избори. Дали ќе бидете пак актуелни? Ви има ли во програмите на партиите? Треба повторно да се донесе некој нов закон за обештетување, и дали новите стечаи од овие помалите фирми, приватни, еве, Бето, Štip, дали и тие се зачинуваат до вашето сдружение? Дали се заинтересирани? Да, заинтересирани се, меѓутим идемо со онај државен капитал, нели, 15 година да има во државен капитал. Еве, покушавме, значи, и со матични броеви, да ги прихватимо и смена на матични броеви. Меѓутим, ви велам, поради тие незаведена работа страна на сечени управници во централни регистри земено од суд, значи податоци, требали су да земе податоци од суд, па да заведе тој централен регистар. На жалост, се надавме дека ќе опфати над 1000-1500 сечени работници со ова задња од јануар месец приготовка што го овој закон што го приготвивме, ама еве на жалост не може да земе воопште. Од 950 значи апликација во Куманово, замислите, нема ни 50 да опфати. Поради тие нејаснотие што не е заведено во централен регистар од страна на стечајни управници. Значи пропусти се огромни. Чисте папке на предпријатија, они продадени, под стечај, што да ви кажам? Катастрофа. Кои се сега вашите барања? Да, наши барања су идемо дале, имамо добру соработку, фала му на Бога, 12.000 стечени работници веќе сме обештетили и сега се надевам бар 500 да фати, така што идемо дале уште на еден предлог закон, дали ќе биде, да, ќе биде после избори, се надевам дека ако биде СДСМ може да се надеваме, ако не биде СДСМ тешко ќе биде, зашто се докажа да се пред избори, сите сакат, ако сте добра бројка, да ви се додворат. И на ВМРО нема да му биде сеедно да ве одбие. Да видите, да ви кажу, не е тој работа за додворување, него за да се исполни тој кога ќе се заврши избори. За да се докажа дека овој и исполни го обеќање. Зашто 12.000 не е мала бројка да се обештети. И еве пак, значи, иде па уште да се обештети тие работници, да се најде чаре, бар за оние постари што су над 57 и 59 години. Има порака од Петров, вели, не сум јас стечен управник на компанијата, фирмата што ја споменува Георгиевска. Се извинувам, онда сам погрешно информирана. Добро, нема зашто. Ја никакво злу намеру немам. Јас велам. Тама работа, треба се каже, стечен управник, што погрешил, затоа што треба и они да се самокритични. Таа нивна комора треба да прави анализи и овие работи што вие ги изборувате, некои недостатоци во работењето, треба да ги земат во предвид и да го подобрат своето работење и работењето на нивните колеги. Како нешто пропусти, како може во една фирма да се води стечајна постапка, замолам се, под над 15 година, 20 години. Мислам, не да е пропуст, него катастрофален пропуст. И не може никој да ми докаже. А тоа е све во... Благодарам, Лијана Георгиевска, Сдружение на стечени работници, УНИТ. Македонски медија сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Известиме на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77 за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Стадион. Емисија за вашата вистина. Да, слушател. Ало. Ајде да го слушаме. Ало, вака. Јас се јавам од Прилеп. Ало. Не слушате? Ајде, слушам. Ве слушам. Дали ме слушате да зборувам? Дали сум во етер? Ве слушам, повелете. Ете така. Значи, се работи и сакам првен да ми одговори стечајниот управител. Ако фирма ликвидирана, се работи за ОП Мегало од Прилеп. Фирма ликвидиран, односно, да, завршен стечај, ликвидирана фирмата и имотот предаден на доверителите. Да ми одговори Петров, што е таму бил стечајен управник порано или сега, не знам, да ми одговори дали тој може, да ако бил тој стечајен управник на мојата фирма, дали може да се представува како стечајен управител. Број 1. И имам после тоа да додадам, ако тој ви да каже дека да може, тогаш имам уште неколку коментари од моја страна. Evo, toliko vreme, Kostovski je tuka, neka vi odgovori. Slušatelj drug bi trebalo da ga ujame na linija. Alo? Alo, Petrov, da slušam, Petrov neka odgovori. Ama ne, Petrov, emisijata. Dobro, ko je stečajen upravnik? Kostovski je tuka, poranešen stečajen sudija, sega... Povedite Kostovski kratko sad, ako go razvrstite. Ako je zaključena stečajnata postupka i ako je dužnik izbješan od trgovski od registra, toga stečajni upravnik već nema legitimitet da se predstavlja za stečajni upravnik, osven ako sudot nema возможност da vodi nekoja postupka za da se naplatat nekoj pari i ponatamo zaradi доверителите, да може да дојде во стечајна маса да ги намери доверителите. Сега не знам што се случило во при... Добро, добро, толку одговор. Сега да објаснам, господине Наумов, да објаснам што мене ми направија оштета од 100.000 евра. Значи, во случајот нема овластувања стечајни од поранешен, не од стечајен управник на ОПА Мегал, нема никакви овластувања да продолжи, бидејќи имотот го предаде на доверителите и беше нагласено дека тој мора да се предаде на доверителите, бидејќи не може да се намерат сите доверители и сега доверителите останаја сите ненамирени. И сега, во случајот... Само да ве прекинам, само да ве прекинам, да не се мачите. Они се доверителите се намерени со распределба на имотот. Значи, они добиле идеален дел од тој имот. Значи, они се намерени по закон. Не се ненамерени. Господине, вие стечен студија сте биле добро. Нема, јас имам и други пријатели кои беа доверители, и то во првите 5 по износ, еден денар немаат намирен. Јас се извинувам, морам да ја прекинам, немаме многу време, затоа што треба и за Владислав Тамбурковски кратко со судијата Валентин Зафиров да разговараме. Господине Костовски, директивата европска која што треба да се имплементира, короната, пандемијата, ги стопира сите процеси за стечај и тие ќе траат таа забрана, да ја наречам, така ќе трае уште 3 месеци после завршувањето на врлената состојба, која што вчера беше продолжена сметајки, значи од денеска уште 14 дена. Сега да ви кажам, тука е проблемот и повторно ќе зборуваме дека долго траат стечајните постапки. Кој овие 3 месеци? А вие сте против? Кај ќе влезат, да. Кај ќе влезат во кои рокови? Зошто? Не требаше да се затворат судовите за водењето на стечајната постапка. Она е итна стечајна постапка по посебниот закон, значи посебна постапка која мора да продолжи да се води. Зборам за старите предмети кои се отворени како стечајна постапка. И замислите сега, доверителите чекаат средства да добијат, вие 3 месеци им викате не може, судијата не доаѓа на работа или судот не работи, не можете да земете ништо. Во ова тешка ситуација зборувам. Значи, веќе создаваме во самиот систем економски домино ефект. Тие веќе да може да почнат да со овој израз кажано да почнат да кашваат. Самите компании ќе дојдат во една. За директивата? Директивата е ја има вакцината. Аха, значи сепак има вакцина. Има вакцина за стечај. Значи, тоа е рано препознавањето на услови за отварање за финансиски потешкоти. Што сакам да кажам? Значи, повторно ја вратам топката кај органите на управување, кои мора да знаат кој момент им е критичен кога ќе дојдат во ситуација дека не ќе можат да ги спакјаат доверителите и дека ќе дојдат до стечајна постапка. Значи, ја можам само еден пример да ви кажам, кој сум го работел во Америка, кога бев пред многу години. Фирма со $1.000 на конто отиде за стечај за 6 месеци. Затоа што не успеа понатамо да обезбеди после тие 6 месеци, рече не, ние немаме пари за понатамо. Значи, да се имплементира што побрзо тоа решение се пак има. Значи, тоа рано предупредување и овие Ацо Петров што ги спомна колегава, Тоа сега го работиме со оваа реформа на новата, на стечајно законодавство, меѓутоа повторно мојам да ја кажам дека тоа нема да ги реши старите проблеми, овие што ги спомињаат вашите слушатели, тие се све стари работи, за тие државата донесе еден закон 2014 кој се вика Закон за заклучување на стечајна постапка отворени според. Да. И тоа многу ги убрза постапките и многу постапки се решија по тој закон. Меѓутоа, ја морам да ја кажам дека и кај нас и самиот систем економски или државата не помага брзо да се завршуваат стечајните постапки. Имате на Запад или во Европска Унија имате фирми кои што занимаваат со откупување на фирмата која ќе падне во стечај. Кај нас немате таква ситуација. Ние не можеме да имате една фабрика да продаеме 10 години, затоа 18 години имате стечај, затоа што не бил запишан во катастар, па не бил како да изложен имотот, не бил... Значи, тоа се све пречки кои до... Да. Добро, Дејан Костовски, консултант за стечај, беше наш гостин денеска во студиото. Весне, јас само ќе поздравам судијата Зафиров. За некоја друга емисија ќе го ставиме тоа околу судењето за најпознатиот стечаен управник во екзиле во Бугарија, Владислав Тамбурковски. Кратко ни е времето, еве да не испадне дека ги запоставивме слушателите и гледачите кои што коментира само неколку реченици. Зошто во текот на стечајната постапка не влекуваме баш никаква инспекција? На законот за стечај има неопходна антикорупцијска проверка секогаш кога доверителот ќе ја преземе фирмата е класичен судир на интереси. И еден друг заклучок од наш слушател: на прво место како проблем е законот за стечај, па потоа стечајните управители, суди и други. Тука превршувам да. Интересен. Ајде само вели вака. ДПМН е најбогатата партија во Европа со седиште од 6 милиони евра, има долг од 8 милиони евра и се спрема за стечај. На оваа држава и треба втор Тамбурковски. Со оглед на задолженоста на државата, мислам дека министерката за финансии во Македонија треба да се прекрсти во стечаен управник. И татко ми да имаше пуштено 4 фирми во стечај, избркано од работа 5-6 луѓе, ке бев блогер. Секако има и твитови, понајавите дека политичката партија може да оди во стечај. Тој твит за ВМРО-ДПМН го слушнавте. Весни, одјавуваме, беше се денеска. Да, се одјавуваме, само на крајот, само да подсетам и оно што го кажавме на почетокот, во рамките на проектот Парадокс се повикуваат слушателите да посочуваат случаеви на корупција, за да можеме да дебетираме во Парадокс и Стадион. И еве на крај сме со денешното издание. Се одјавуваме и едно подсетување дека можете да ги гледате репризите на да ги слушате на радио репризите на YouTube, веб страната, социјални мрежи, на телевизија Ирис, телевизија Виста, Визија, ТВМ Охрид, КТВ, ТВ Здравкин, ТВ Плюс Куманово. До слушање, имајте пријатен викенд. Стадион. Емисија за вашата вистина.